Јавноста во Прилеп во последно време очекува новости во врска со универзалната спортска сала во Прилеп. Што можете да ни кажете за овој објект од аспект на вашата организација? Најнапред ви благодарам за интересот за спортската сала во Прилеп. Голем дел од спортската јавност од Прилеп, пошто кога сум назначен за директор, е заинтересирана за спортската сала во Прилеп и ние со големи напори бараме начини како да ја ставиме во употреба спортската сала. Најнапред да кажам дека спортската сала е во 2006 година доделена на акционерското друштво, тоа е тогашно јавно предпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор, и таа е ставена во употреба, тоест предадена на користење на акционерското друштво за стамбен и деловен простор. И таа се користела од страна на спортските субјекти во Прилеп. Во 2016 година Институтот за земјотресно инженерство носи решение со кое кажува дека салата не може да се употребува, тоа се склона кон терасниот дел на салата е склон кон рушење, тоест има опасност од паѓање на делот, тоест терасата. И со одлука на одбор на директори спортската сала во Прилеп е ставена во употреба. Од септември навака, како што кажав на почетокот, спортската јавност во Прилеп, голем дел од спортистите стапија во контакт со мене и дел од менаџментот преземавме одредени чекори. Заинтересирани беа од ракометниот клуб Прилеп за да можат да ја стават во функција, тоест да станат, да стопанисуваат со неја. И бараме начини како да излеземе во пресред да ставиме салата во употреба. Во моментов сме во преговори исто на Министерството за спорт да направиме проект со кој ќе се добие состојба во која е салата и што треба све да се направи за да може салата да се стави во употреба. Очекуваме во брзо време, тоа значи да не сакам да ставам рокови, да добиеме проектот за да можеме да знаеме која е таа сума која ќе треба да имаме на располагање за да можеме спортската сала да ја ставиме во употреба. Ако добро ве разбрав, ракометниот клуб Прилеп, односно компанијата Конфи Ангел која го финансира, била заинтересирана за да стане концесионер на овој објект. Дали веќе стана концесионер или тој процес не е завршен? Ние сме во преговори со повеќе спортски клубови од Прилеп, повеќе компании од Прилеп кои се заинтересирани за користење на, тоест за стопанисување со салата, но во моментов не можеме да дадеме на ниеден концесионер, бидејќи спортската сала е во употреба. Се додека не ја ставиме спортската сала во употреба, не можеме да ја доделиме на ниеден концесионер. Значи прво треба да има преадаптација или реконструкција, колку што разбрав, тие се два различни проекти. Значи, прво правиме проект за да знаеме што се треба да се направи во спортската сала, во делот на конструкција статика. Правиме проект и тој проект ќе ни каже колку финансиски средства, колку се што треба да се направи во спортската сала за да биде во употреба. Значи во овој момент не можете да кажете ни колку време ќе биде потребно, ни колку пари треба да се вложат. Немам таков податок, немам во моментот. Инаку јас, колку што се сеќавам, барем 10 години овој објект не е функционален. Ретко се случуваат некои настани, најверојатно поради тоа што не беше запозната јавноста за овој проблем што вие го кажавте од страна на Институтот за земјотресно инженерство. Од 2016 година официјално не треба да има, од 6.4.2016 натака не треба да има ниеден спортски надпревар во таа спортска сала, бидејќи по одлука на одбор на директори врз основа на решението од Институтот за земјотресно инженерство, салата е ставена во употреба. Да, меѓутоа се случија неколку настани, најверојатно поради незнаење. Имаше неколку турнири во мал фудбал
и 2 пати се одигра првенствени надпревари од Суперлигата за мажи. Не можам да тврдам за нешто за кое што не сум бил на оваа функција во тој момент. Да, но во секој случај да констатираме дека тие не требаше да се одржат. Меѓутоа, не се случи ништо лошо, па да кажеме дека се е тоа надминато. Сепак треба да ги почитуваме решението на Институтот за земјотресно инженерство, треба да ги преземаме сите мерки за безбедност за користење на спортскиот објект. Ние сме државна институција и секоја институција, независно дали е државна или приватна, треба да се грижиме за здравјето на жителите наши. Мораме да ги почитуваме законите, за да не ни се случуваат несакани работи. Затоа ние како акционерско друштво ќе ги преземеме сите действија за да бидат согласно законските норми, да ставиме во употреба салата во оној момент кога ќе бидат исполнети сите законски норми, тоест исполнување на сите препораки од Институтот за земјотресно инженерство. На крајот, уште да биде појасно, кој треба да го изврши ова што се вика адаптација или реконструкција, односно да се стави во функција оваа сала? Кој тоа треба да го изврши? Значи, ние во моментот ние стопанисуваме како акционерско друштво во државна собственост, стопанисуваме со спортската сала. Тоа значи дека ние како организација треба да го извршиме тоа. Најнапред да го извршиме тоа, како што се повторувам, како што кажав понапред, треба да добиеме проектот кој ќе ни каже што треба све ние да инвестираме за да ја ставиме во потреба спортската сала. На една пресконференција неодамна беше спомната сума меѓу 500 и 700 илјади евра. Дали е тоа можно толкава сума да биде... Не можам да ја потврдам ниту да ја негирам сумата, бидејќи во моментов уште го немаме, не е готов проектот, за да можеме да располагаме и да лицитираме со тие суми. А кој го изработува тој проект? Го изработува приватна фирма. И тие ја анализираат салата од аспект на тоа што треба да се направи? И ја го испитуваат салата врз основа на препораките од Институтот за земјотресно инженерство. До кога да очекуваме да трае тоа разгледување на салата и да се направи тој проект? Барем овој прв чекор, да речам. Не можам да лицитирам со бројки, но тоа можам дополнително во наредниот период да ви информирам, да ви кажам кога би завршило проектирањето. Ви благодарам. На крајот, ако имате уште некоја порака до љубителиви на спортот кои што со натрпение очекуваат да влезат во салата, повелете. Очекувам, бидејќи знаеме што значи ракометот по прилеп, очекувам дека во брзо време спортската сала ќе биде на располагање на ракометниот клуб, ракометните клубови во Прилеп и да можат граѓаните на Прилеп да се радуваат на победите на ракометните клубови од Прилеп.